Ваквите проекти се додадена вредност во животот на граѓаните, додадена вредност за македонската економија. Многу е важно дека во периодот кој што следува, овде во Крива Паланка и во овој дел од Македонија, ќе поминат неколку стотици милиони евра инвестиции, инвестиции кои што ќе ја поврзат Македонија со коридорот 8, со соседите, а Крива Паланка е влезна точка на делот од коридорот 8 во Македонија. Ова не е само обиколница на Крива Паланка, ова е поврзување со Република Бугарија и е витален дел од коридорот 8, во кој што многу вложуваме со цел развој на истиот. Минатиот јануари беше пуштен експресниот пат кој што води од овде, од Крива Паланка до Страцин, и ова е природно надоврзување на тој експресен пат, а во моментов интензивно се работи на реновирање, осовременување и проширување на граничниот премин Деве Баир. Овој пат е еден добар пример дека кога сите ќе се организираме добро, можеме да завршиме проект во предвидениот рок. Оваа заобиколница е долга 4,5 километри, широчината на патот е 7,5 метри. Исто така, на овој пат направена е хоризонтална и вертикална сигнализација, направена е еластична ограда со ЕН стандарди, онаму кај што е предвидено со проекти.